Владата во август ќе прогласи кризна состојба во енергетиката. Министерот за економија Крешник Бектеши изјави дека доколку мерките не вродат со плод, не очекува најтешка и непредвидлива зима, а тоа не зависи само од Македонија, туку ќе зависи од тоа како ќе се одвива војната во Украина. Ако се одвива све согласно планот и во случај да нема забрана на увоз на електрична енергија, таков пример во нашата држава сме имале, од страна на Република Бугарија, која во одредени периоди значи е забранила извоз на електрична енергија, тогаш не верувам дека би имало рестрикции во нашата држава, но ќе имаме најтешката зима. За снабдувањето со газ во предстојната грејна сезона, министерот кажа дека се прават напори да имаме алтернативни извори за снабдување со оглед на тоа што Македонија е целосно зависна од руски газ. Ние правиме напори да имаме значајна алтернатива во делот на снабдување на природен газ, но тоа ќе зависи во ослободување на капацитетите во бугарската страна и договор што го има Булгартрансгаз со Газпром. Ако тие капацитети се ослободуваат од страна на Булгартрансгаз, ние сме подготвени да се снабдуваме со природен газ од други извори, вклучувајќи го и Азербејджан, но и LNG терминалите, било тоа во Грција, било тоа во Турција. Бектеши потврди дека од страна на Европската банка за обнова и развој во текот на вчерашниот ден се обезбедени 100 милиони евра за ликвидноста на државните електрани за да може во текот на годината да имаат средства за купување струја доколку има недостаток и да купува јаглен и мазут за домашните капацитети за производство на електрична енергија. Планирано е да работат сите три блока во РЕК Битола, ТЕЦ Осломеј, ТЕЦ Неготино, истакна Бектеши, најавувајќи дека Министерството за финансии подготвува нов пакет на антикризни мерки кои би започнале да се применуваат во септември и ќе важат до крајот на годината, а ќе бидат наменети за најранливите категории на граѓани.